е едно много интересно заглавие, едно класическо заглавие, което е много тежко за работа, първо. И второ, така е много близко до това, с което аз се занимавам основно. Това е и кукленият театър. Защото едно съчетание между драматичен театър и куклен театър за мен е така едно предизвикателство, което го имам така отдавна замислено. И сега беше вече повод това да се осъществи в Скопие. За първи път правим такъв проект, който е съвместен между театъра за деца и младенци и Народния театър в Скопие. Най-хубавото на този вариант, който ние ще представим, е това, че аз не съм променил нито една дума на Декамерон и не сме търсили ние сега да го съвременяваме, като променяме нещо в текста или нещо да правим с оригинала. В никакъв случай това не е. И аз съм против много такива неща. Биде било Декамерон сега како предизвик, меѓу тоа уште по-голем предизвик е да се работи со еден човек како што е Полино Лунгов. Можам да кажам дека им израснато со неговите представи од времето на детскиот театар и се радвам на можноста што дојде време да соработуваме со него. Јо ми била една од најумилените лектири на Керка ми е. Во средно и заедно сме се ја читале се којаш и заедно сме се дискутирале за Декамерон. Предизвикот е огромен. Предизвикот беше огромен, морам да признам, бидејќи се работи за едно звучно име, Боњо Лунгов, нели од Бугарија. Искрено морам да признам, по искусните колеги што се во театарот за деца и младенци ни одржа лекција на нас по младите, бидејќи прв пат јас, барем прв пат соработувам со него. Човек би требало по селова да лета. Престани, преморен сум, ми се спие. Екипата функционира прекрасно. Първо, защото аз част от екипа познавам, които са от театър за деца и младенци, с много от актьорите за първи път работят. Това са вече от тук, от Народния театър. Има едно прекрасно съчетание на така различни малко поколения. В същото време един друг много си помагат. Страшно им е интересно, че са заедно, защото те за първи път работят в такъв проект заедно. Проектът е копродукция помеѓу Театър за деца и младенци и Македонския народен театър и можам да кажам дека съм презадоволен от соработката. Можам да кажам дека буквално се функционираме како една фамилия, одлично се разбираме на сцената. Така да најповолни зборови. Добре, вие сте детски глумци, малко има од неколку од дел од колеги, нормално. Меѓутоа како дојдоа колегите кај нас, им беше вистина беа фрапирани од нашиот начин, нашиот пристап на работа. Така да мислам дека ќе функционираме, и ќе функционираме супер. И мислам дека имаме добра представа во рака. Има звучни имиња. И морам да признам дека на вистина ми е голема чест да соработувам со сите нив. Ке пратиме за инетори, да ни пратат ангели од истиот сон! Ами таму му по деколтето! По деколтето! Зашто друга голема нема таму? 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 Чакате, у кој крај? Јас играм во втората и во четвртата новела. Во втората новела сум Перунила. А во четвртата сум сестра Алберта, монахиња. Така да, интересни се, различни се тие ликови. Значи, ви моментално може да видите од веќе до деното за што се работи. Нема да ви откривам, меѓутоа има и друга страна ова, нели? Така да, на едната страна е монахињата, на едната страна е вистинската Перунила. Значи, се работи за една, да кажам, слободна, неморална девојка. Сценографијата е моја, но... Најпосле
Надявам се да така предизвикаме малко и по-младата публика, най-трудната тинейджърската публика. По принцип представлението е за възрастни. Това е адреса. Целта на оваа соработка е да се активира младинската сцена на театарот за деца и младенци. Затоа што во театарот за деца и младенци се играат само представи за и за деца. А нели сепак е театар за деца и младенци, епа сега Ива. Така, нека повелат. Мојата цел беше да ќе конкурирам, колку да ме видат, колку да се појавам, да не бидам за некоја не знам кулиса и нема надвор. Чисто сакав да пробам. Значи искрено ви кажувам, не очекував дека ќе бидам меѓу четирите. Реакцијата кога дознав беше лица, мислам, сон на секој невработен актер, нели? Во театарот за деца и младенци работат луѓе кои што навистина се прекрасни, не само за мене, значи сите четворица, сите нови што се вработивме. Одлично се поставија, значи знаа да не посоветуваат, знаа да не дадат индикација во случај да залутаме некаде, се случува, нели, млади сме. Така да, навистина сум одлично е чувството и прифатена сум и секако што треба.